Се погласните најави за нов уште поголем мигрантски бран го запалија црвеното светло во институциите. Кризната состојба на јужната граница ќе биде продолжена до уште половина година. Владата предложи членовите на комисијата за одбрана и безбедност да дадоа зелено светло за уште едно 6-месечно продолжување на кризната состојба. Се бара рокот да биде до 30 јуни идната година. Председателот Ѓорги Иванов уште пред неколку месеци предупреди за опасноста од новиот бран. Сега такви предвидувања доаѓаат и од безбедносните служби. Токму затоа, кризната состојба на јужната граница треба да се продолжи, смета министерот за одбрана Јолевски. Проценката е дека седодека се состојбите во Сирија и Ирак не се стабилизираат и седодека не се создадат услови за 2,5 милиона мигранти кои се наоѓаат на територијата на Република Турција и по повеќе од 1 милион во Либан и Јордан, дека можноста за нов мигрантски бран се уште постои. Најавите се дека Македонија и Европа набрзо ќе бидат соочени со нов мигрантски бегалски бран. Тие ќе доаѓат од Блискиот Исток, но и Северна Африка. Ситуацијата дополнително се усложнува со најавите дека американската армија ќе удри по исламска држава во северно-ирачкиот град Мосул. Предвидувањата се дека доколку тоа се случи, од тој град и неговата околина кон соседна Турција ќе тргнат дури над 1,5 милион бегалци. Инаку в четврток на пленарна седница собранието ќе треба да го изгласа продолжувањето на кризната состојба, со што армијата ќе остане распоредена на јужната граница со цел да се спречи неконтролиран влез на бегалци и мигранти.